Во скопската населба Драчево минатата година беше отворен пазар од 3000 квадратни метри што го изгради Скопски пазар. Веќе во 2025-та, градежен инспектор од општина Кисела Вода утврдил дека дел од пазарот е дивоградба. БИРН дојде до службено известување за уривање со кое се бара да се урнат вишокот квадратни метри кои излегуваат од деталниот урбанистички план. Месец и половина по издавањето на решението, урнисани се само два столба. Овие површини планирани за пешачко движење сега се затворени и непристапни за граѓаните. Овој случај е само еден од многуте во Скопје каде што БИРН открива објекти со решенија за уривање кои стојат недопрени со години. Веднаш до пазарот, сопственик на дуќан си го проширил објектот и навлегол на државна парцела. За оваа градба има решение за уривање уште од 2023 година. Само два дена по нашата посета и по испратени прашања до општина Кисела Вода, добивме одговор со фотографии на кои се гледа механизација што ја урива дивоградбата. Еден месец подоцна, објектот е само делумно урнат.